Помина речиси 20 години откако прв пат го посетив руралниот регион Долни Дримкол, каде што ме пречекаа моите долнодримколци, кои ме прошетаа низ непрегледните долини, дримколски пасништа и долински предели, ги видов добрините кои ги создала природата, колоритниот сјај на есенската убавина безпрекорно ткаена во верижните јабланички, караормански, планински венци, сончевите есенски зраци кои силно блескотеа над хоризонтот, прекашувајќи се во глобичкото долно-дримколско водно огледало, отсликувајќи ја многовековната печалбарска долнодримколска традиција, ми раскажаа многу приказни за домаќинлакот во селото Безаво, за мајсторлакот во Скупштина, за некогашното полно срецело со народ во селото Модрич, за свадбите и крештевките во Јабланица, Дренок и Нерези, животните печалбарски патешествија на печалбарите од селото Луково, за се она што е знаено и незнаено во Долнодримколско. Прв, ако може така да речам, во тоа време, кој си ја отвори душата пред се за неговото родно село Луково, за живот на тогашните 600 селани до ова село, за полупразните селски мала, за пасиштата по кои одамна болуците овци и кози ги нема, за непрегледните шумски пространства по кои човек одамна не прошетал, за дримколскиот мајсторлак беше луковчанецот Стрезо Мурѓовски, кој воедно ми беше и водич во овој негов роден долнодримколски крај. По 20 години повторно дојдов во долнодримколското село Луково на сам ден на патрониот празник на нивната селска слава Свети Атанасиј Зимен по покана на црковниот одбор, а пред се на сега веќе остарениот Стрезо Мурѓовски. Пред да видите како моите домаќини од селото Луково го прославија патрониот празник на нивната селска црква, чие име го носи Свети Атанасије, предлагам во продолжение на оваа репортажа да проследите дел од репортажата што ја направив за селото Луково во 2000-то Господово лето. Луѓето си отворија душата и приказните си доаѓаа една по една. Прв, ако може така да се рече, кој почна да ни ја раскажува печалбарската сторија на овој крај, беше луковчанецот Стрезо Мурѓовски, кој воедно ни беше и водич во овој негов роден долнодримколски крај, а пред се за неговото родно село Луково. Јас сум Стрезо Мурѓовски, од село Луково, роден 1936 година, на 70 години возраст, моментално сум и председател на местна заедница Луково. Ако седниме да зборуваме за Луково, треба да останеме барем некои 3-4 дени. Сега овде традицијата кај нас е печалбарска. Од памтивек. Од памтивек овие ридови овде печалбари. Од Влашко, од Београд, од Софија, поготово нашите села, Долниот Дримкол, сите се каменорезци, врвни, оние зданија што ги има по Софија, по Београд, све луковчани, нережани, безевчани, пискупштани, јабланчани ги имаат клесани. Оние врвни зданија по Софија, сите се од луковчани. За Влашко не знаеме многу, ама првите пешалбари биле во Влашко. Во Њу Џерси има 700 фамилии од Македонија. Само во Њу Џерси. А старата емиграција во Охајо, во Индијана, бројни. Носталгијата наша е многу тешка. Син ми е во Америка и еднош ми се испушти летово, рече татко, може ти ја пензијата ќе ја доживеам во Луково.
Од 70 години, 50 години имам работен стаж. Од 50 години, само 20 години су на просторија на Македонија. Од градбава на Централава, од електромонтажа Охрид и некои поситни фирми, целиот век сум го поминал по екс-Југославија, Америка, дури некои 3 месеци бев на специализација и во Русија. Меѓутоа, ќе ви кажам, порано, печалбарите, за времето на социјализмот и комуњари, што ги вика некој, за времето на комуњарите, за сите државни празници, за сите верски празници, ова село беше полно. Сите еде 3 дена побргу, седе со неделја или со денови, како кому му беше работата. Денеска никој поче не иде. Никој за празниците не иде. Нити имаме, нити кафана постои, нити ништо. Овде кафаните беа полни со луѓе. Овдека немаше да се навечер кај да се паркираат коли. Денеска нема со кого да седнеш, со кого муабе да направиш. Зарем ова држава нема еден човек со 8 оделение да речи овие пари што се фрлаат по социјала, по бироот, по незапослените, по овие технолошки вишак, да ги фрлит во инвестиции. Овде луѓето да се запослат, овде да фрлаат во фондот за социјално, во фондот за пензионо, во социјалата сите тој круг ќе врти и пензиите ќе бидат поголеми. Тие пари да ги насочат во инвестиции, не да не прават инвалиди. Инвалиди младите ги направат. Одит под биро да земат зелен картон или одит под биро за 100 марки. Никој во живот под биро не сум бил. 50 години имам работен стаж. 10 во Америка и 40 овде. Откако се разврзавме со муабетот со нашиот домаќин, во разговорот ни се придружија многумина дојдени селани во Луково од другите соседни села на ова некогашна исто име општина, со приказни за нивите села, за животот и живеачката. Тие се разбира не замолија да дојдеме и во нивите села, да се видиме со мештаните, да ја видиме како што тие ни велеа сета Долнодримковска долина. Тамо не пречека со вообичаеното да дојде безовчанецот Стојко Битовски. Нашиот домаќин си ја отвори душата и си разврза на долго и на широко за живеачката на неговото родно село Безово. Има негде што живеат стално околу 18 куќи, постојано што живеат. А има други кои идат за викендот и се враќаат. Ние имаме голем проблем тука, прво со водата и со патот. Патот ни е катастрофа. А ние како село тука сме многу мало и останете сме старите луѓе, не можеме да дотираме толку пари да го направиме сами. Па, во ова село порано луѓето живееа само од, да речам така, од земјоделие. Ретко многу мало одеа на печалба, ја одеа на печалба одеа по 2-3 месеца еден од куќата. Другите сите тука, овие таму, овие што гледате, тако све тога се сееше. Све имаше, немаше педал земја не посаден. Луѓето заминаа во тоа време, овде немаше пат никаков. Ние сме одени од тука пешки до главниот пат таму до кај браната, да појдеме до Струга. Плюс немаше никаква екзистенција за живот, не се знаеше тука. Пат немаше, фабрика немаше ниедна. Незапослени луѓето. И мора некако да бараат средство за живот. Секое село овде имаше, па да ви речем по 300-400 овци. Сега нема ни по 3-4 овци. Па тоа е најмногу овај крај овде, за овци и за кози сум. Со едно идење се не може да се види, се не може да се прераскаже. Заминуваме од селото Безово, моравме да ги посетиме и другите села во овој крај, а заедно со нашиот домаќи Стрежо Мурџовски и Стојко Битовски се упативме во село Модриче. Тамо не чекаше Данило Добрески, еден од 20-тината жители во ова село. Иначе има 4 мала
Горно Мала, Ѓуро Мала, Долно Мала и Кочева Мала. Сега може да има нешто повише, али зимно време нема ни 20 жители. Овие децембар и овие до март месец утре април нема 20 жители најмногу. Може и нема, зависи до зимата. Овде највише се живеело, било печалбари. Одели на печалба, а иначе земјоделие било само ченка и рж. Се сади. Модиш броеше 120 куќи, 120 домаќинства. 59-60 година. Од 60 година веќе се намали и дојде на 20 на куќи, тие кај еден, кај двојца. Рече дека дека има околу 20 на жители. Имате ли продавничка, доаѓа ли лекар? Продавничка имаме, а лекар не доаѓа, има 2-3 години. Ами ќе оди да одработува и за налекар кој ќе ќе настани? Не идех настани, ќе води, има Луково има лекар 2 пати неделно, 2 дена во неделјата и јак не струга. Додека престојувавме во Пискупштина, во селото беше познатиот писател Јован Стрезовски, кој за себе вели дека во овој крај престојува со години, по многу поводи, а со Долно-Дримколската долина го врзувале повеќе спомени. Меѓу најголемите, како што ни велеше, е долгогодишниот престој во селата Пискупштина, Модрич и Луково. Овие села се едни од најдобро сочуваните во овој крај, иако низ него поминале многу војни од Балканските, Првата светска војна, Втората светска војна. Многу се иселувале на печалба поради своите занаети, каменорезци, угостители, но сепак домовите ги сочувале, се враќале и ги обновувале. Така што се надеваме, а и самите овде жители се надеваат дека овие села немат да се иселат, како што тоа се случи преку планинава со планината со Малесија, 10 таму села исто се одселени, не постои никој. Па ме радува што има млади, иако не се вработени, иако тешко живеат, но ме радува што обстојуват, што не се селат и се надеват на подобар живот. Ме радува што наоѓаат тука нивните фамилии преку земјоделие, преку бавчите, преку рибниците, наоѓаат екзистенција и тоа е гаранција да опстојат овие села кои од разни премрежиња не се иселиле, а сега кога се имаат, е жалосно да ги напуштат, особено кога крајов е убав. Со радост и во Подгорци мои и во овие села идам и со едно чувство на возбуда, бидејќи тука сум се родил, во овие краишта сум одраснал, а и се вратив во 60-тите години назад од Скопје. Тука ги напишав првите книги, тука продолжив да ги пишувам. Во овие краишта се моите теми, и во расказите, и во романите, и во песните, и во филмот "Време води" што го сними Бранко Гапо. Така што ово е едно извориште творечко за мене, еден рудник на инспирација, каде што секое доаѓање доаѓам и се враќам со возбуда и со нова тема. Сигурно грудката кај што се родил човек, коренот го влечи и тука е најсигурен. По цел свет може да оди, но никаде не е како во своето родно место. Нажалост, многу се враќаат да го затворат својот круг пред умирање, каде што се родиле. И тоа е случај не само со овие краишта, но и други во Струшко, со
Малесија, а да не зборуваме нели за пошироко во Македонија. А екзистенцијата младите се повеќе наоѓаат во странство и најтешко е што одат школувани кадрови наши кои се потребни за развојот на овие краишта и на целата република ја напуштаат, се селат за подобар живот, но со една голема тага и болка и со едно секогаш верување дека ќе се вратат. Во долнодемковското село Луково и овој пат дојдов рано. Можно е рано со мојот сопатник, а воедно и возач Димче Ковиловски, родом од прилепското село Врамче. Добар ден, домајче. Добар ден, добар ден. Како се погодини? Фала гости. за сите, како не? Ајде, секој време. Ајде да се видиме само заедно, вака сега не. Ами, секој да се ќе ви кучи. Окото на секој добронамерник до регионалниот пат Струга-Дебар, наоѓајќи се на потегот помеѓу селата Глобочица и Безово, не може да не го забележи селото Луково, распослано во јужните падини на Јабланица, во подножието на источните падини на кланината Рујбица, со куќите наредени како монистра на Ѓердан, чиј бисер е прекрасното здание црквата Свети Атанасије, која од утро до вечер раскошно блескоти под зраците на јабланичкото сонце. Намина во Луково мештаните да ми го дораскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, да ви додобам дел од непорекливата драгоцена слика за Луково низ времето на дополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село, со надеж дека помеѓу помладите од ова село, по раѓање или по потекло, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања, изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната прав на заборавот. Значи, Луково се наоѓа недалеко од Струга на 27 км, под подножјата на планината Јабланица, центарот на Долни Дримко. Црквата се наоѓа на некаде околу 700 метра надморска висина. Соборна црква, денес е денот Свети Атанасија, денот на самата црква. Црквата ни е основана некаде околу 1870 година, па до денес се уште се одржава. Кои му се соседни села на селото Луково? Соседни села во Луково секако фактички што го соседнува Долни Дримко се Нелеси, Безево, Јабланица, Модрич, Дренок, Горно Луково, Бискупштина, некаде се околу 10-11 села. Колку мала има селото и колку куќи броело порано? Па сега се состои, Луково се состои од две мала, така речена Горна мала и Долна мала. Некогаш подека имало жители или куќи постоеле над жители, имало преку 500 може 1000 жители, додека во денешно време некаде ги има околу 250-260 моментална ситуација во моментално време, така да околу домаќинства ги има негде околу 70-75 фамилии, што се редовни жители. Сега да му туриме на Максима малу ракичка.
За душу да му се најде, а? Така чини. Така е. Дишеме ракија. Дишеме ракија за ракичка. Пак се турила. Отишла по војна. Му се пијало. Му се пиела на максимум. Добре. Татко ти Максим, мајка ти кој се викаше? Сергија. Таа од кај беше родом? Од Шуминовци. Од Шуминовци? 14 мало. За душа. Ај за душа нека им се најди на сите. Така. Не им се најде. Запана мога да сите 3. Држи па Гурчево. Земи го. Имам 3. 2 мајки имат овде. Кој се? Маштја ми Така го се викаше? Будинка. Будинка, а? Да. Колку години имаше татко ти ко почина? Татко на 82. Мајка ти? Мајка на 34 години млада умре на пороđај. Ја памтиш? Ја памта. Колку браќа и сестри сте? Од неја само една. Само една, а? Само јас од неја. Така? Од другите полубраќа, полусестри 2 и полубраќа 3. Така море зоки. Така е адетот. Се зафали. Има многу другари, пријатели, ама не мога додат зоки удрив на колено. Го мавнав. Така. Му направив малето сега горе, ќе го доправиме Кај што е народот? со народот. Нека ја зароготини денов. Амин, да поможе на сите. Да сме здрави и живи. Господ убајна да наврти. Чуте Господ. Амин. И селово да види побројно, да се собираме. Амин, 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 амин. Само многу ни бега надвор, тоа е работата. Да луѓе машти или не маштија, веројатно не и маштија. Вика старите кај да оди човек по убаво место од својато нема, пак ќе се врата, пак ќе се дојдат. Как што си се родил, тука е најмило. Така е, така е. Така е, така е. Ајде, добро, да поможе денешен за многу години. Да фатит некот. За многу години, да наставим на помош. Беричите да ни биде годинава. Амин, амин. Здравје на сите ваши соселани кои се наоѓаат и во Америка, и во Канада, и во Австралија, и во Европа, и во Македонија. Да ни се здрави живи, пак сдрожил си до тоа дека здрави живи. Така е, така е, така е. Оние пише документи кои што сум дошла јас ова речиво да ги пролистам и оние устни предани кои што ми ги има пренесувано мештаните од ова Охридска престанска регија, многумина ми кажале дека селото Луково од минатото па и до ден денешен ми говоре дека колку биле основачи на селото, толку и цркви има во селото. Колку цркви имате овдека во атаро на вашето село? Во село Луково ги имаме некаде околу 7 цркви, 6 цркви. Тоа се Свети Танасија, Кузман и Дамјан, Варвара повикано, Света Лука, Свети Ѓорѓија и едно манастирче Свети Никола, кој е основано пред 10-12 години. Тоа е најново. Што живе
мештаните овдека во селото Луково пред 50 и кусур години? Луково, како Луково да речеме, и обично и Долнодринковските села, е печалбарски крај. Печалбарски градежништво, камењарските работи се многу прочуени овдека и да речем видни полиња се поставени, да се докажани како мајстори, Долни Дримков, Луково посебно. Така да нашиот крај е печалбарски дел. Во тие пише документи дека ваши соселани оделе на печалба во Белград, во Софија, во Влашко, во Истанбул. Ете таа традиција печалбарска преточена преку иселеничка се наоѓаат и во Америка, Канада, Австралија и во Европа, што се вели? Да. Колку има отприлика денески селено ваши соселани во преку големата бара? Преку, да речем, се многу се одселени. Последниве години, да речем 10 на 15 години, миграцијата е многу присутна. Ги има многу. Некогаш постојала, рековме, околу 700 до 800 жители, може би Луково ги имало, па сега нема, да речем, таа миграција сме дошли до 250 жители. Меѓутоа, Така да ги имало секаде на Балканот, Европава, преку океанските земји, Америка, Австралија, ги имало. Нашиот крај сега се присутен. Рекол дека има 6 цркви. 6 цркви, да. Кога 6 цркви. им се патрони и од празник новие цркви? Па Свети Танасиј е како на денешен ден. Варвар е горе на Трети Наум. На Трети Наум, Свети Наум. Кузман и Дамјан е горе. Тоа е некаде новембарот или декембарот како е. Па Света Лука горе. Свети Ѓорѓе е на ден Свети Ѓорѓе. На 6 мај. Свети Никола на 21 или 22 мај, исто така. Меѓутоа, кој му е летната слава на село? Или Летна слава? да. Ѓурѓовден и Богородица се како селски слави. Така? Како селски слави се Така. Ѓурѓовден и Богородица. Добар ден. Нека е денот за многу години. За многу години. Ви се радовали душа што е денески во црковниот двор на црквата Свети Атанасија. Ете полека се собираме да го прославиме овој празник, ама и да се видиме што се вика јас со вас од село Луково. Да си жив и здрав така, да помажете. Ти од која фамилија си? Боловски. Од Баловски. А ти? Дубиновски. А ти? Шоповски. А ти? Полоски. А ти? Ѓерѓевски. Прв пат селото Луково во пишаните и материјалните документи и артефакти во вистинска смисла на зборот се споменува во мноштвото црковни повелби и житија кои датираат од првата деценија на 10 век и црковните записи кои датираат од византискиот период, поточно речено од 1020 година за време на владењето на византискиот император Василий II во црковната грамота на царот Константин Асентик од 1257 година, во грамотата на византиските императори Михаил IX Палеолог и Андроник II Палеолог од 1299 година, со која селото Луково припаѓа како имот на поранешниот македонски христијански православен духовен благодатен многувековен манастирски бисер, успение на Пресвета Богородица, за која науката вели дека Свети Климент прво овој манастир го изградил во селото Злестеј, а потоа манастирскиот комплекс на Плаосник крај Охрид во црковните повелби од 1321 година на кралот Стефан Урош II Милути Немањич, а посебно во црковната повелба на царот Стефан Душан од 1331 година, во црковните повелби на кралот Стефан Урош V Немањич од 1356 година, во црковните повелби и од македонскиот властелин кралот Димитрија Волкашин од 1365 година, како и во црковните повелби од македонскиот
властелин кралот Марко од 1371 година и исто така за манастирскиот бисер Успение на Пресвета Богородица, од кој денес постојат археолошки остатоци во селото Звезди. Првите податоци за селото се содржат и во пописниот отомански дефтер број 44 од 1467 и 1468 година, каде што во овој дефтер селото се споменува како Луково, во кое имало 18 куќи во кои живееле 35 рисјански фамилии. Во пописниот дефтер од 1568 и 1569 година, кој се однесува за период од 100 години по претходниот, но и тој ги содржи речиси истите податоци како и дефтерот број 44 за периодот за кој е пишуван. Во овој дефтер Луково припаѓа на Дебарската каза и имало 66 семејства, 8 неженети, 12 вдовици, сите рисјани. Во османличките даночни регистри на немуслиманското население од Дебарската каза од 1626 година и 1627 Луково е запишано како село со 47 домајќинства. Дека селото Луково на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 19 век, па се до првата половина на 20 век, меѓу кои монографијата Историја на Охридската архиепископија, патриаршија, 1394 и 1767 година од Иван Снегаров, пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев и топографско-етнографски преглед на Македонија од Стефан Верковиќ. Според статистиката на Васил Крнчов, Македонија етнографија и статистика од 1900 година во Луково живееле 890 жители, а според податоците на секретарот на Бугарската екзархија Димитар Мишев, во статистичките податоци внесени во неговиот пишан документ Македонија и нејзиното христијанско население во 1905 година Луково имало 816 жители. Дека селото Луково на овие простори обстојува многу векови, говори и пишаниот документ на еден од непознатите не само во македонски, балкански, туку и во светски размери антрополози и географи Миливоје С. Филиповиќ во неговиот научен труд Дебарски Дримкол, издаден во 1939 година во Скопје, за селото Луково го забележал следното. Луково е поделено на два дела, Горно и Долно Луково. Куќите во двете населени места се амфитеатрално распоредени на двата брега на реката и околу местата викани Мурџова Чука, Катин Рид, Дамјанец, Горно село, Кочио поле, Кутли и Евла. Селото е од средно развиен тип со 136 куќи во кои живеат 138 домајќинства. Долно Луково се дели на две маала. Селото има две селски слави, Ѓурѓовден и Голема Богородица. Црквата Свети Атанасија е изградена во 1883 година од делкан камен со средства од населението. Во 1894 година е зоографисана од страна на Аврам Дичов, син на Дичо Зограф и од дебарскиот мајстор Јанаки Ненчов. Градбата на црквата има правоаголна основа со многуаголна апсида во задниот дел. Главниот влез е сместен на западната страна и над него има полукружна ниша со фреска на апостол Лука, а до внатрешноста води и спореден влез кој се наоѓа на јужната страна и над него има ниша во облик на крст со фреска на патронот Атанасиј Александриски. На јужниот зид на црквата има три правоаголни прозорци со иста големина и на иста висина, а правоаголен прозорец има и во средишниот дел на апсидата. Објектот е граден од делкан камен и во целост е покриен со кров од керамиди.
Во дворот на црквата е сместена камбанаријата, која има правоагловна основа и е прилепена до помошниот објект, кој се наоѓа паралелно во северната страна на црквата. Во гробиштата се наоѓаат гробовите на родовите Маџовци, Коловци, Шуминовци, Петановци и Видинчевци. Според устните преданија во црковниот двор на сегашната црква Свети Атанасије, порано постоеле црквите посветени на Света Петка и Успение на Пресвета Богородица. Старински родови во селото Луково се Петановци, Бурџовци, Петлевци, Милевци, Коловци, Маџовци, Пеповци, Баловци, Велковци, Шумановци и Марковци, додека пак доселенички родови во Луково се Богдановци, Клепешовци и Лескаровци, кои потекнуваат од низ предок, а доселени се од околината на Нови Пазар од Србија, Ѓурчиновци доселени се од местото Лузина во Албанија, Видичевци доселени се од околината на Призрен, Џоновци доселени се од некое од селата Горна или Долна Ѓановица, Јанчевци, Бојовци и Бојковци потекнуваат од низ предок и доселени се од мијачкото село Јанче пред околу 270 години, Јовчевци, Мојсовци, Косинци, Стрезовци и Шапардановци сите потекнуваат од низ предок и доселени се од околината на Скадар во Албанија, Ложановци доселени се од селото Ложан и Струшко, Добчевци доселени се од селото Клање од областа Голо Брдо и семејниот род на Новаковци во Луково е дојден од селото Дренак. Во подалечното минато, мештаните од селото Луково учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ од отоманското владење и за самостојна Македонија, како во предилиденскиот, илиденскиот и поилиденскиот период. Исто така, Луково не го избегнуваат воените действија како од Првата и Втората Балканска војна, така и од Првата и Втората Светска војна, каде што за потребите на боиштата, мобилизирани во разните војски, речиси било сето население, а пак од мобилизираното машко население, кое е било испратено на фронтовите, поголем дел и не се вратиле во своите родни огништа и на многумина до ден денешен не им се знае ниту гробнината. Пред Првата Балканска војна, Луково брои 890 жители. По Првата светска војна во Луково живеат 826 жители. Во 1948 година во Луково живееле 772 жители, во 1953 година селото брои 871 жител, во 1961 година 990, а во 1971 година 1025 жители, додека пак во 1981 година број 683 жители, а во 1991 година 526 селани, а во 1994 година Луково број 511 жители, за да во 2001 година бројот се намали на само 447 жители. Селаните од селото Луково од памтивека па се до ден денешен ги негуваат старите адети и обичаи, како на поголемите, така и на помалите црковни празници, како што тоа тие го сторија во нивниот соборен храм Свети Атанасије. Почитувани мои, предлагам дел од ова нивно празнување да проследите во продолжение на оваа репортажа. И виното со Твојот Свет Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Ти го принесуваме, Господи, сештедри овој дар. Прими го во Твојот свет на небесен и духовен жртвеник, како благопријатна и духовна миризба, во чест и слава на Светиот Атанаси Велики. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин.
Святи мучениci, koji se? Иже добре страдалчествовавши и венчавшися, молите сяко Господу помиловати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мучеников радование, иже проповед Троица единосущная. Исаия ликует дева и мрево чревье, и роди сина Емануила, Бога же и человека. Воступим я ему, Его же величающую деву ублажаем. Святи мучениci, же добре страдалчествовавши и венчавшися, молите сяко Господу помиловати ся душам нашим. Исаия ликует дева, и мрево чревье, и роди сина Емануила, Бога же и человека. Востоким я ему, Его же величающую деву ублажаем. Христос помеđu nas. Христос помеđu nas. Христос помеđu nas. Помилуй не, Боже, по Твоята голема милост, Ти се молиме, чуй ни и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Уште се молиме за милост, живот, мир, здравие и спасение на Божите раби. Зоран, Владо, Анđelko, Цвета, како? Коца, Зорица, Васка, Весна, Данче, Жаклина, Екатерина, Кристиян. Слышим здравие, Господи, благослови спасение. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Зашто си милостив човеко љубец Бог и Тебе слава Ти вознесуваме Отецот и Синот и Светиот Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. По молитвите на светите отци наши, Господи се Христе, Боже наш, помилуй не. Амин. Да сте живи и здрави, Господи, здрави спасение. Сега да кажеме молитва да јадиме. Пред јадење. Отче наш кој си на небеса, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насущен дај ни го денес и прости ни долговите наши, како и ние што ги проштеваме нашите должници, и не воведувај ни искушение и слави над лукавиот, зашто Твое царство. Откај е бланица, сонцето се рамежи во џиркаше. Навестувајќи ја приклучерината. На мојот престој во долнодримковското село Луково му се ближеше крајот. Не ми се напушташе селото Луково, но морав да се заминам, затоа што ме чека и другите села во Дринковско, да ги посетам и за нив да направам нов документарен видеозапис со едно ветување дека пак ќе дојдам во Луково, само Господ здравие на сите нам да ни даде.